Kultura Трансформација на градот во пристојно место за возење велосипед. Сега сме на почетна точка во која што е можеби нормално од на некои релации да се вози велосипед. Пред 5 години беше невозможно. Шрамази сум од почеток, 5 години, а тоа е најуспешната оствари граѓанска иницијатива во Македонија. Значи, успеа да ги преживеа сите премни режија и успеа најмногу ефекти да направи. Значи, имаме патеки низ градот, стануваме сите посвесни за приказната, така што критична маса, да се надевам, оти некојаш ќе престане да ја има затоа што да, ќе нема потреба. He's gonna do another striptease. Hey man, where'd you get that lotion? And I've been hurting since I... Шо се смени? Ја би рекол, ние малце се сменивме. Малце полесно гледаме, по-убаво гледаме на велосипедите. Ние веќе само една мала група на луѓе, него. Голем дел од Скопје го се зочак. Почаците се им, тоа се смени. I'm worth a million in prizes. Oh, we have a torture film, drive a GTO, wear a uniform, a line of government loan. Шра маса е движење каде што секој може да се приклучи и да допринесе на начин на кој што знае и уме. И ова е прослава на секој од нас кој што го користи велосипедот за превозно средство. Среќен роденден, критична маса, се надеваме за уште многу години. 3, 2, 1, 0, ајде! Ајде, Скопје!